Власта нема намера да се откаже од трошењето на народни пари за веќе видени кампањи за членство во Европската унија, овој пат за да го убедуваат народот за влез на бугарите во уставот, и покрај тоа што францускиот председател Емануел Макрон се спротистави на проширувањето. Оттаму со одговор како да не ја видели и не ја чуле последната порака на францускиот председател. Нема скептицизам во изјавата на председателот на Франција Емануел Макрон за проширувањето на Европската унија, ниту во изјавата кажува нешто ново. Потребата за реформирање на Европската унија веќе три години е присутна како тема и е позната во јавноста. Иако Макрон уште од поодамна ја најави така наречената Европа во повеќе брзини, според која некои земји веројатно за секогаш ќе останат во трет ред, односно никогаш нема да станат полноправни членки, тој беше и дециден дека нема да има проширување пред Европската унија сама да се реформира однатре. Но и покрај ова, од кабинетот на Маричик се уште се убедени дека Македонија ќе стане членка на Унијата за неполни 7 години, односно во 2030-та, иако преговорите се уште не започнале. ЕУ 2030-та веќе ја комуницира како временска рамка за да се завршат процесите и во Европската Унија и кај државите кандидатки, што е добар политички сигнал за нас кој треба да го искористиме. Оттаму додаваат дека кампањата за придобивките од членството во Европската унија, што ќе чини 80.000 евра народни пари, имала за цел да го приближи процесот на евроинтеграција и поблиску до граѓаните, а не да ги убеди во него. Инаку оваа кампања речиси копија на она од пред 5 години, кога владата тогаш предводена од Зоран Заев потроши безмалку 180.000 евра за организирање прослави во 15 градови низ Македонија, наречени Одиме напред, Македонија во НАТО и ЕУ, непосредно пред одржувањето на неуспешниот референдум за преспанскиот договор. Почитувани граѓани, ве повикувам во сабота на 14 јули да прославиме заедно низ градовите во Македонија. Плоштадите за време на така наречените НАТО фестивали останаа празни, веројатно поради и тогашната недоверба во ветувањето оти Македонија ќе стане членка на Европската унија во скоро време, а илјадниците евра за славје, 5 години подоцна, се уште не се оправдани, бидејќи на патот кон Европската унија, Македонија не се помести очекалната.